Родителите да не веруваат на информациите дека МРП вакцините можат да го зголемат ризикот од аутизам и да ги заштитат своите деца. Ваквите тврдења се неосновани, апелираат лекарите и порачуваат. Освен имунизација, друг лек против морбили нема. Правени се студии неповрзани во Соединетите Американски држави и во Австралија, каде што не се покажа никаква поврзаност со аутизмот. И тоа со оваа вакцина која што е производител, чиј производител е GlaxoSmithKline од Белгија. Една компанија која што има два сертификати. Од вакциналниот пункт во поликлиниката Букурешт велат дека кај ниту едно дете од вакцинираните таму не се јавила било каква компликација по примање на МРП. Вие 3,5 месеци имам извакцинирано многу деца. Значи кај ниедно дете не забележав никакви реакции, не сакани од вакцината. Дури и деца кои што имаат некои хронични заболувања, после препораки со советите од педиатрите си беа вакцинирани, сите уредно си помина, ниту па се поврзува со аутизм, затоа што јас тука вакцинирав аутистични деца, значи децата не биле вакцинирани, а веќе имаат аутизм. На прашање на Алфа, дали здравствените работници се вакцинирани во овој пункт, бидејќи ова е вклучено во мирките на здравствените власти по прогласување на епидемијата, оттаму посочија дека медицинскиот тим не е целосно имунизиран, па ќе чекаат да дојдат на ред, откако ќе се вакцинираат сите деца. Од Министерството за здравство велат дека ниту едно невакцинирано дете нема да може да влезе во градинка и во училиште. Според надлежните и покрај контрадикторноста во законот за задолжително основно образование, никој нема право да го загрозува јавното здравје, ниту пак со своја волја да го загрозува правото на детето да биде здраво. Здравствените власти со месеци се двоумеа дали е необходно да се прогласи епидемија на морбили на ниво на држава. Ваквата одлука падна 5 месеци од првиот регистриран случај на мали сипаници во градинка во Радишани, 3 починати деца и околу 1000 заразени.